Димитар Ковачевски е подготвен на се само за да ги внесе бугарите во уставот. Премиерот вели дека тоа е приоритет, но без конкретен коментар и за други измени на највисокиот правен акт, како на пример барањето на неговите коалициски партнери од Алијанса за бришење на формулацијата 20% и прогласувањето на албанскиот за втор службен јазик. Ќе биде формирана комисија која што ќе биде на високо стручно ниво и која што ќе вклучува експерти, професори, практичари, кои што ќе работат на овие уставни амандмани, кои што уставни амандмани ќе бидат ставени на јавна расправа и каде што нормално дека во тој процес ќе се појават веројатно и идеи во однос на некои други делови од уставот, бидејќи министерот Лога кажа и во делот на други делови од уставот каде што треба да се направат унапредувања кои што се повеќе од процедурален карактер на функционирањето на одреден број институции. Од друга страна, министерот за надворешни порача дека процесот во моментов не треба да се оптоварува со други теми, дека ЕУ агендата мора да биде на прво место. Сега треба да се концентрираме на уставните измени поврзани со продолжување на преговорите со Европската Унија, затоа што се тие целосно технички, немаат политички последици, не носат никаква закана за државата, за заедниците. Тоа што го кажувам постојано е едноставно потврдување на тоа што имплицитно е веќе во уставот. Сепак, ставовите на првиот човек на собранието, кој исто така доаѓа од ДУИ, укажуваа дека веројатно се размислува за поголем ремонт на уставот. Талат Джафери на брифинг со новинарите порача дека доколку кај него стигне поголем пакет за уставни измени, тој ќе постапел согласно деловникот. Не ја исклучи можноста за интервенција и во делот на службениот и официјален јазик на Македонија. Се тоа следува од како вчера министерот за правда Кринар Лога кажа дека кога веќе се отвара уставот би требало да се интервенира и во делот на јазиците, како и во други технички аспекти на највисокиот правен акт. И додека партиите од коалицијата на власт го подготвуваат теренот, опозицијата останува на истиот став. Овој парламентарен состав нема мандат да го менува уставот. Од ВМРО ДПМН дури и посочија дека не сите пратеници на СДСМ и ДУИ во моментов би гласале за, односно дека нема консензус ни во власта.